Летната сезона започна, а со тоа и плановите на граѓаните каде годинава да се летува. Што се однесува до делчевчани, граѓаните од околните општини, може би поради близината, но најатрактивна дестинација за летување на море е Грција. И од туристичките агенции најбројни пакети се нудат за поблиската опција до границата на Македонија, Халкидики, но и на највозбудливите острови во Грчкото Приморје, Скиатос, Левкада и Закинтос. Првите аранжмани граѓаните веќе ги искористија, велат од туристичките агенции од Елчево. Пакетите кои се нудеа во јуни како поевтина варијанта веќе се пополнети. Најатрактивни дестинации оваа година се Грција и Бугарија. Туристичките агенции највеќе нудат полни пансиони и полупансиони и само сместување. Највеќе во Грција и Бугарија и сега во поново време Албанија. А, море? Да. Сега се вршам од Грција, таму беше добро на почивка. Јас веќе летував, само што се вратив од Грција. Таму беше добро за одмор. Несомнено препорачувам Средоземно море. Црното море исто така е добро, но мислам дека во Грција е поспокојно. Во Грција е поспокојно. Што се однесува до летување на море, на собствен аранжман, граѓаните често се одлучуваат и за Бугарија, но и Албанија. Но има и такви, кои што ги одбираат езерските води во Македонија.